Здраво! Денеска имаме една многу интересна приказна, која се вика Диви лебеди. Си живееа еднаш 11 млади принцови и нивната сакана сестра, принцезата Елиза. Татко им, кралот, откако остана вдовец, се прежени со една злобна жена која не губеше време да ја избрка Елиза од дворецот. Потоа со црна магија таа ги претвори браќата на девојката во диви бели лебеди, кои одлетаа далеку од дворецот. Елиза живееше со некои селани се до нејзината 15-та година, кога кралот ја повика да се врати во дворецот. Меѓутоа, пред да се сретне со татка си, нејзината маќа толку многу и ги измачка лицето и јалиштата со кал и ја разбушави косата, што кралот не ја препозна и ја изгони. По долго талкање низ шуми и мочуришта, Елиза дојде до морскиот брег. На зајдисонце 11 бели лебеди слетаа на брегот и кога последниот сончев зрак исчезна зад хоризонтот, тие се претворија во незините браќа. Во истиот миг тие ја препознаа сестра си и се стрчаа кон неа. Сите беа неизмерно среќни и возбудени. Сакаш да дојдеш и да живееш со нас на другиот крај на морето? Ја прашаа браќата. Кој дење беа лебеди, а ноќе беа луѓе. Се разбира дека сакам, одговори Елиза. Потоа нејзините браќа се фатија на брзина да исплетат мрежа од рогози и врбови гранки, во која ќе ја пренесат нивната сестра. Откако изгреа сонцето, тие повторно се претворија во лебеди и полетаа со тешката мрежа која цврсто ја држеа во нивните клунови. Нивниот лет беше долг, а Елиза, нишкана од ветерот, заспа. Таа сонуваше една самовила која и кажа да искае за незините браќа специјални кошули од коприви, кои ќе ја жарат незината кожа. Потоа таа треба на секој лебед да му ја наметне кошулата, за да се поништи магијата. За цело тоа време Елиза мора да молчи, затоа што само еден изговорен збор ќе ги убие незините браќа. Кога стигнаа на целта и Елиза стапна на новата земја, таа истрча да собира журливи коприви и почна да ги усукува и ткае без да изусти ниту збор или да офне од болка поради незините вцрвенети раце полни со пликови. Наскоро првата кошула беше готова. Едно утро, додека Елиза седеше на една карпа и ја ткаеше втората кошула, група ловци предводени од кралот на таа земја поминуваа крај неа. Веднаш што ја заогледа, кралот лудо се заљуби во Елиза и ја побара за жена. Кимајки со главата, таа прифати и беше однесена во кралскиот дворец, каде што веднаш се одржа свадба. Бракот кон кралот не ја згасна љубовта на Елиза кон незините браќа. Така, секоја ноќ девојката одеше во најгустите шуми и снопче по снопче береше журливи коприви кои ги усукуваше и ги ткаеше по цела ноќ. Некои дворјани ги забележаа невообичаените ноќни прошетки на кралицата и сомневајќи се дека е вештерка, го известија кралот за тоа. За да го побие секој сомнеж и озборување за неговата сопруга, една вечер кралот ја следеше тајно и кога виде дека таа навистина самата оди во шумата, и тој проверува дека жена му е вештерка. Поверува. Против својата волја нареди да биде затворена и да чека судење. Сепак на сиродата Елиза и беше дозволено да ги земе кошулите и копривите во занданата. Така дури и во темната зандана, девојката продолжи да работи неуморно, да преде, да ткае и да шие боцкава ткаенина.
На денот на незиното судење, војници ја одведоа Елиза, заедно со незините кошули на плоштадот, каде што беше качена на еден дрвен подиум на кој требаше да и се суди. Одеднаш 11 лебеди се спуштија од небото, подготвени до смрт да се борат за неа. За миг Елиза фрли по една кошула врз секоја од птиците кои се претворија во 11 прекрасни принцови пред вчудовидениот насобран народ. Клетвата беше скршена, а Елиза конечно можеше да му се објасни се на незиниот сопруг, кој покајнички и полн со жалење бараше прошка од неа пред своите поданоци. Потоа имаше огромна гозба и од тој ден Елиза, кралот и 11 принцови си живееа среќно за секогаш. Имајте убава недела, се гледаме утре.